Рударите од Добрево и Тораница конечно ќе се опарат. Почна исплатата на заостанатите плати. Станува збор за пари кои претходно на рударите требаше, но не им ги исплатија индијците, пошто следуваа штрајкови и стечај. Рударите можат да очекуваат во следните неколку дена, значи, да си ги добијат тие средства кои неправедно од претходните сопственици им беа неисплатени, а во стечајната постапка вработените имаа предност, така да од продажбата на имотот од двата рудници првенство на наплата ќе имаат овие рудници. Ова значи мрдање од мртва точка за околу 1000 рудари од Пробиштип и Крива Паланка. Но се додека рудниците не се рестартираат, за нив мира нема. Во моментот се работи, како главен интензитет е дадено на подготовка за експлоатација, паралелно со тоа тече постапката за добивање на дозвола за експлоатација на минерални суровини од страна на Министерство за економија и веднаш по добивањето на оваа согласност, односно на оваа дозвола, ќе почне и официјално стартот на експлоатација. Рестартирањето на двата рудника е од клучно значење не само за рударите и двете општини, туку и за државата во целост. Нивното неработење, сите државата ја чини милиони евра, зашто два квартала по ред производството на руда бележи пад. Само во јуни рударската индустрија има помало производство за 21,1 на сто, додека за првите шест месеци од годината намалувањето изнесува 11,1.